Речи си 200 дена по усвојувањето на актот за обнова и реинвестиција, подпредседателот Џо Бајден кажа дека програмата од 787 милијарди ја променила траекторијата на американската економија. Наместо да зборуваме за почеток на депресија, зборуваме за крај на рецесија, на 8 месеци по доаѓањето на функција. Но програмата за двегодишно креирање работни места и потрошувачка беше предмет на остра дебата. Ново истражување на Галуп покажува дека 51% од американците веруваат дека владата потрошила премногу, а 25% велат дека со стимулацијата економијата всушност се влошила. Републиканците исто така го критикува актот како збир од разединети програми, но Бајден вели дека стимулативниот пакет ја одразува комплексноста на американската економија. But the fact is, the Recovery Act is a multifaceted документот, вели тој, не рефлектира недостаток на дизајн. Документот е дизајнот. Но и покрај поголемата стабилност на Wall Street, растење на продажбата на недвижнини и поголемата продуктивност, рейтингот на председателот Обама опадна. Белата куќа бара трпение на подолга патека, но некои економисти не отфрлаат можноста за втор стимулативен пакет. Трговците велат дека потрошувачите и натаму трошат малку заради невработеноста, а невработеноста и натаму се очекува да оди нагоре, зашто дури и кога економијата напредува, невработеноста обично каска за економските промени.